спомен. Ми останаа во умот белите магли и една пуста есен по нашите полиња. Бегаше возот наварнат, жално рикаше. Бегаа селата есенски од мене и ридије голи тонеа во далечината. Беше расплакана, кална приквечерина. Чат ми влегуваше в гради. За тебе мислев, земјо татковнино, тага се склучка в гради. Како да не бидам тажен, штом гледам што е наше во сега, наше номинато. Бакалски носеј пробесени, бечви процовцани, унечки измацани, селански очи тресливи, раци испукани, умо исчукани, вратој наструпени, глави ничком наведени. А тие, деца пргави, на света борба ветени, потурнати, поплукани, на раскрсници крвави, умирали ужасени. Тие, на небо пустелинско, од темнината штрекнати, метеори угасени. Бегаше возот, тогаш наварнат, рикаше во темницата. Така рикаше мака во мене, дека сум роден во сгазено племе. И зошто сега пак љубов ме враќа кај тебе, земјо песочлива, длабоко в душа остана спомен за бели магли по нашите полиња, за песна од налани по нашите калдрами.